Драги дечиња, драги првачиња. На овој час по македонски јазик ќе се дружите заедно со мене, наставничка Зорица, и ќе се дружиме со буквите Р и буквата С. Па тоа ќе биде и целта на нашиот денешен час. Да ги откриеме буквите Р и С, да ги препознаваме и пронаоѓаме Р и С во напишани зборови и да се обидеме правилно да ги пишуваме големите печатни букви Р и С во нашите тетратки. Еве ја нашата азбука како и секогаш. И сега ваша задача е да ги пронајдете буквата Р и буквата С во нашата азбука од вкупно 31 буква. Така е, 21-та и 22-та буква се Р и С. А сега да видиме како се пишуваат правилно буквите Р и С. Еве, најпрво буквата Р. Секогаш се пишува одозгора надолу. Една исправена линија одозгора надолу и една полукружна линија завртена надесно. Ја добивме буквата Р. А буквата С се состои само од една полукружна линија завртена налево. И во таа насока и се пишува одозгора надолу. Или тоа во нашите тетратки би изгледало вака. А сега подготви ја твојата тетратка по македонски јазик и едно остро моливче. Запри го видеото, напиши еден ред голема печатна буква Р во првиот ред од твојата тетратка, а потоа, кога ќе бидеш готов, следува игра со буквата Р, која што се вика роденденска сложувалка. Зошто оваа игра се вика токму роденденска сложувалка? Затоа што ќе ја бараме буквата Р во подароците на првачето Сара. Погледнете ги подароците кои Сара ги добила за својот шести роденден. По завршување на роденденската забава, Сара решила да ги распореди на неколку места во својата соба. Еве ги, погледнете ги подароците и нивните запишани имиња. На масата Сара решила да ги стави подароците чие што име започнувало на буквата Р. На полицата, оние кои што завршувале на буквата Р, а на креветот, оние кои Р ја имаат некаде на средината во своето име, помеѓу првата и последната буква. Ајде да ѝ помогнеме на Сара. Ајде, најпрво треба да го смести некаде хеликоптерот. Хеликоптер. Каде е запишана буквата Р? На крајот на зборот. А подароците кои што Р ја содржат на крајот на зборот, ги сместуваме на полицата. Втор подарок е оваа рипка. Каде е буквата Р запишана во рипка? Така е, на почетокот, а тие зборови требаше Сара да ги смести, така е, на масичката, со почетна буква Р на масичката. Следува третиот подарок, тоа е ранец. И ранецот оди на масичката, бидејќи започнува на буквата Р. А оваа барбика, прекрасна барбика, каде е Р во барбика? На средина. И Сара треба да ја смести на креветот. Гердан. Така е, и овој гердан оди на креветот до барбиката. А чадор, каде е буквата Р во ова запишано име чадор? На крај. И чадорот ќе се дружи со хеликоптерот. Обрач. Обрач. Р на средина. Така е. И последната играчка, односно подарок кој што го добила Сара на својот роденден е рамка и верувам дека и вие мислите дека рамката оди на масичката. Доколку и Сара ги подредила своите роденденски подароци како и нас, значи правилно ја решила роденденската сложувалка. Браво! А сега, земи ја повторно твојата тетратка, запри го видеото и под редот со буквата Р напиши еден ред голема печатна буква С. А потоа следува и игра со буквата С. Откога ќе бидеш готов, продолжи со играта. Кој што сака да јаде. Три другарчиња, три првачиња, Сашко, Сашка и Симе, добиле задолжение да нацртаат порција со нивна омилена храна, но не било која храна, туку само онаа која во своето име задолжително има една буква С. Буквата С може да биде на почетокот на зборот, на средината или пак на крајот на зборот. Размислиле и секој од нив нацртал порција со негови омилени јадења. Но јас наместо слики ви ги запишав имињата на секоја нивна нацртана храна. Смислиле вкупно 12 видови омилена храна, а тоа е, еве, ќе ја полниме сега порцијата на Сашко. Сарма, праски, ресана, спанаќ и сендвич обожавал да јаде Сашко. Ајде да видиме што сака Сашка. Сливи, месо, сирење и сирење. А Симе сака да јаде сладолед, исто така сака костени, сака мусака и круши. Сега вие, во вашите тетратки, под запишаните букви Р и С, нацртајте ги овие 12 шеми на зборови. 12 храни кажаа, сега вие треба да запишете 12 вакви шеми на зборчиња. 4, 5, 6, 7, 8, 9 и уште три вакви со по три цртички. И секој од овие групи претставува едно зборче. Ајде да видиме што треба да правиме на нив. Еве ги јадењата кои што им се омилени. Почнуваме со порцијата на Сашко. Значи, првиот збор кај Сашко е сарма. Каде се наоѓа буквата С во зборот сарма? На почетокот. Така. И штом е на почетокот С, вие на првото запишувате буква С. Ајде уште еден пример да решиме, продолжуваме со вториот збор на Сашко, а тоа е праски. Каде е С во зборот праски? На средина. Што значи дека во второто делче запишуваме С на средина. И така натаму продолжувате самостојно да ја решавате оваа загатка, а откога ќе бидете готови, проверете си дали сте постапиле правилно. Еве ги буквите С. Што забележавте? Симе направил грешка. Во круши нема буква С. Па според тоа и последното зборче останува празно. Доколку и вие вака сте ја решиле оваа задача, браво! Така. А сега следува заедничка игра на буквите С и Р. Играта се вика „Кој е сам?“ Во твојата тетратка, под овие 12 видови зборчиња, нацртај три квадрати со слободна рака. Еве вака. Ќе видите после зошто ќе ни бидат потребни овие квадрати. Твоја задача од зборовите кои што ќе ги видиш на сликата, еве овие пет збора, да направиш парови кои што започнуваат на иста буква, или Р или С. Едно зборче ќе остане сам. Ајде, обидете се да откриете кој збор ќе остане сам. Прави парови со исти почетни букви. Така, ако размисливте, еве, доколку одлучи дека зборот река формира пар со зборот роса, а зборот сладолед формира пар со слика, останува зборот карта. Каде се наоѓа буквата Р во овој збор? На средина на зборот. Твоја задача е да смислиш збор кој што ќе биде негов пар, односно збор каде Р е на средина на зборот. Нема да го запишуваш, туку во првиот квадрат ќе се обидеш, еве овде, да го нацрташ зборот кој што го смисли, односно збор каде што буквата Р се наоѓа на средина во неговото име. Продолжуваме. Еве втората група зборови, пет зборови, ајде да формираме два пара и еден збор ќе остане сам. Гледај ги првите букви на зборот и формирај парови. Потоа продолжи. И доколку одлучи дека сетило и сонце прават пар, а може и сонце и сјај и сетило и сјај. Значи, еден од овие три збора останува сам. И секако рака и ремен, тогаш ти си во право. Каде е буквата С во сјај? На почетокот на зборот, така е. Твоја задача е да измислиш збор кој што започнува на буквата С и да го нацрташ во второто празно поле, односно во вториот празен квадрат. И третата група зборови, пет збора. Ајде повторно да формираме два пара и повторно да откриеме кој збор е сам. Така. Рачка и риба, село и свадба. А зборот весник остана сам. Каде се наоѓа буквата С во овој заокружен збор? На средина. Размисли и смисли збор каде С е на средина и секако веќе знаеш, извинете, дека треба да го нацрташ во третиот квадрат. Така е. А сега обиди се да дадеш одговор на овие неколку прашања. Дали ќе ги препознаеш, односно ќе ги пронајдеш буквите Р и С во напишани зборови и реченици? Умееш ли ти правилно да ги напишеш овие две букви? И како се чувствуваше додека ги играше говорните игри со буквите Р и С на овој час? Дали беше успешен или повторно ќе се обидеш да ги играш? Доколку е така, браво, ти можеш да поминеш на откривање нови букви од нашата азбука. А во спротивно, обиди се уште неколку пати, верувај, ќе успееш. И за домашна задача, напиши по два реда букви, буква Р и буква С, а во петиот ред наизменично пишувај ги двете букви. Р, С, Р, С и така натаму. И во едно празно облаче нацртај нешто што во своето име ги содржи и двете букви Р и С. Некако отприлика вака би требало да изгледа твоето домашно. Довидување, до следното видување.